Здружението за правата на Ромите во Штип успешно ги реализираше сите активности од проектот Рома Верзитас за учебната 2016-2017 година. Проектот опфаќаше едукација на студенти, каде беа вклучени и ментори и тутори кои им помагаат на студентите за усовршување на знаењата и добивање на вештини. Пред некој ден имавме завршен настан во врска со проектот Рома Верзитас во Скопје. Така да презентиравме сето она што е сработено во врска со проектот, а во корист на целната група, поточно на студентите Роми. Направени се повеќе видови анализи, извршени се повеќе истражувања во делот на состојбата со Ромите и така натака. Значи, тој завршен настан ја заокружи учебната година 2016-17, со тоа што, нели, сега Рома Верзитас за новата учебна година 2017-18 ќе започне повторно да имплементира свој проект за својата целна група, поточно за ромите студенти, така да сите недостатоци од претходната година се ставени во новиот проект, така да сметаме дека во новиот проект, новите активности на Рома Верзитас ќе бидат комплетно покриени потребите на самите студенти и се надеваме дека, нели, истите ќе бидат од голема корист за самите тие. Штипското здружение за правата на Ромите реализира и активности со германската фондација ГИЗ, а се поврзани со тоа што граѓаните треба да обезбедат и добијат азил. Да, ние со германската фондација ГИЗ имаме склучено договор од 15.7 до 31 декември, тест период, за спроведување на активности поврзани со барателите на азил во европските земји и лица кои се враќаат, кои не биле во состојба да добијат азил во европските земји, се враќаат назад во Македонија. Нашата цел ќе биде да работиме за нивната повторна реинтеграција во општеството, со цел да, нели, истите ги остваруваат правата и можностите, еднакво како и останатите народи. Во тек се мобилните тимови работат на терен, да ги идентификуваат повратниците, да идентификуваат потреби од повратниците, така да веќе од наредната недела ќе почнеме со одржување на состаноци интензивни со нив, да видиме кои се нивните потреби и барања, за да можеме, нели, да пружаме бесплатна правна помош на истите. Во наредниот период, Здружението за правата на Ромите во Штип продолжува со едукација, посебно на младата популација на средношколците Роми, но исто така ќе реализира и активности поврзани со давање на бесплатна правна помош.